Ние често пати гласаме спротивно на она што го предлага коалицијата. Поддржуваме и законски решенија кои доаѓаат од опозицијата, но сметаме дека се добри за граѓаните и остануваме тука за да се бориме за подобро општество. Многу е тешко да се борите од надвор. Многу е полесно да се борите внатре на масата и да барате и да инсистирате вашите решенија да станат реалност. Се наоѓаме во многу чувствителен момент за државата, каде што сме исправени можда повторно пред историски предизвици и сметам дека не е време за партиски или политички калкулации, но сериозно да се засукаат ракавите и да се работи за интересот исклучиво на граѓаните и на државата, односно веќе конечно да се одважиме и да сносиме одговорност по кој пат ја движиме оваа држава. Луѓето се уморни од тоа да постојано слушаат исти политички реторики, постојани обвинувања. Значи, едноставно треба да им се нуди решенија и ние затоа сме тука. Затоа и денешната програма не е ова програма, но се програмски правци. Најавивме дека ќе продолжи со остварување на серија средби со граѓаните во секој град и во секој рурална, така за да се дополни со тоа што граѓаните го кажуваат и го бараат од нас како креатори на политиката. Затоа што често можевме да видиме во минатите генерации на политичари каде што на граѓаните им се наметнуваат само програми, а голем дел од тие програми остануваат и нереализирани.